Почитувани добровечер, гледате само вистина. Во уште едно издание говориме за сите актуелности поврзани со корона епидемијата, корона кризата. Дали наскоро не очекуваат и брзи избори во јуни, ке се состанели собранието за економските последици од ова здравствена, но и економска криза поврзана со COVID-19. Вечерва во само вистина ке дебатираат Ивон Величковски, иницијатор на Движењето за нова република, и Љупчо Зиков. Добро дојдовте, Зиков и Величковски, во само вистина. За почеток, гледам, делувате релаксирано. Веќе спадна оној стрес, можам да кажам, првичен од корона кризата во смисла, во здравствената смисла. Величковски, вие како го минавте овој период? Па, во секој случај, доволно активно, со социјалните и другите форми на комуницирање на медиуми. Можеме да ги кажуваме нашите ставови, можеме да ги следиме состојбите. Во другиот дел, сите ние кои што сме имале здрави хигиенски навики, некои обврски сега мијење раце или одржување на хигиена не ни паѓаат тешко, само имаме добра прилика да ги подсетиме децата и следните генерации зошто треба да внимаваме на тие работи. Секако во делот на аспектот на справувањето со кризата, сигурно ќе имаме многу што да кажеме, но верувам дека во следниот дел од емисијата ќе можеме да зборуваме за тоа. Истовремено, дозволете, верувам во име и на сите овдека, да кажам дека поминавме и многу тежок период и дека сите сочувствуваме со жртвите кои што падна во борбата против коронавирусот, човечката загуба е најголема. Така. Зиков, вие како го доживеавте овој период на корона епидемија во Македонија? Сега веќе интензитетот на COVID-19 се чини попушта, ако сепак тоа не се случи некој изненадување, но мислам дека лека по лека се намалува. Па бети непријатно во секој случај. Тоа е една состојба во која секојдневниот ритм на живење се пореметува, морате да влезете во некаков друг мод на живење. Има лоши и добри страни целиот овој карантин што го поминуваме периодов. Како да кажам, некои навики ги вративме или сме ги подзаборавили или па не сме ги ни стекнале во животот, па сега. Што беше позитивно според вас? Па начинот на општо начинот на живот, значи погледот на стварите, значи ќе се вратите малку во животот, па ќе се преиспитате некои работи, дали сте ги правиле на вистинскиот начин или сте ги правиле погрешно. Се намали на некој начин на брзо темпо на живот, па имаше време. Се соочувате сами со себе, да се намалува темпото, пулсот паѓа, нели, во таква ситуација. И сега има и некои ситуации од типот, например, 5 кила повеќе сме ставиле во меѓувреме и и така натаму. Ке се справиме со сето тоа во наредниот период, ке се балансираме, меѓутоа, сепак мислам дека човештвото и обшествата нема да бидат исти какви пред коронавирусот. Нешто, веројатно нешто ке се менува понатаму, значи во тоа што велиме лайфстайл, нели, во тоа. Ете така, предпоставувам дека ќе имаме прилика да допреме некои прашања и од тоа во текот на емисијата. Јас ја користам оваа прилика денеска да го честитам Денот на македонскиот јазик, инаку, кој го славиме сите во нашата татковина. Благодарам за сега. Еве сега, бидејќи кажав дека полека попушта интензитетот, така барем велат епидемиолозите на COVID-19, ќе видиме како ќе се заврши целата оваа работа. Дали веќе е време кај нас да попуштат мерките, рестриктивните мерки, тие се олабавени веќе делумно, меѓутоа, дали е за вас Величковски прифатливо во следните месеци натаму да бидеме под некаков ритам на полициски час, иако веќе препораките се на здравствените власти, социјална дистанца од 2 метри и носење маска? Прво, за текот на оваа криза, едно мораме да си признаеме дека не соочи со вистинските приоритети, но и ни покажа кои се оние професии на кои што мораме и системи во државата, на кои мораме поголемо внимание да посветиме. Ни покажа колку нашата држава практично била неподготвена за вакви ситуации и, за жал, тука морам да зборувам за оние ситуации со кои што сме се соочиле. Било во периодот на предлагањето на мерките, да речеме на 25 февруари, преку социјалните мрежи, предлагав да се затворат границите, да се ангажира Министерството за одбрана, не само Министерството за здравство, и тоа да биде
на барање на Министерството за здравство, дури успеав да стапам во директен контакт со носителите на, на тие одговорни функции, тогаш ми беше кажено дека, па не, не, се тоа не е начинот, нели, може би не треба да се прави тоа, за по три недели да се постапи токму така. За жал, бев исмеван во тој период и на социјалните мрежи, нели, они така само прогласени експерти, но тоа што го кажав, не го кажав заради тоа што мене ми текнало, туку затоа што државата имала подготвени планови, не биле ревидирани веројатно, сум имал пристап до нив и само сакав да кажам каде треба да се погледне. За жал, повторно ќе кажам, покажавме слаб административен, слаб државнички капацитет и се следа само мерките онака како што доаѓа во соседството или во регионот и онака како што гледавме што се случува во другите земји. Откако се созема властите во, во првичниот налет на, на паниката, се пристапи кон тие мерки. Тоа ни покажа дека всушност армијата и во моментот кога беше ангажирана фактички немала доволно капацитети и денес имаме можност да ги корегираме, односно да испланираме кога, како и со кој темпо ќе ги корегираме тие слабости. И се покажува дека кај нас недостасуваат многу форми на таков кризен менеджмент и законско уредување на, тие, на тие ситуации. Оно што е сега прашањето во однос на изборите, значи тука ми беше воведот во темата, оно што е прашањето на изборите, ќе го поставиме логичкиот редослед на нештата. Кој ги одложи изборите? И со консензус се одложи. Со консензус ќе се утврди. Точно заради корона епидемија. И тоа не зависи од волјата на Величковски или Зиков во случајот или Галевска или не знам само од волјата на Мицковски, Заев, Ахмети, кого сакате. Едете, туку ќе зависи пред се од ставот на здравствените власти, но и од оно што ќе значи нормална политичка комуникација, бидејќи во избори ако не одите со кампања и со представување на политичките ставови, тогаш не правите избори, туку правите нешто проформа. Јас сега ја го разбирам и Социјалдемократскиот сојуз, имајќи ги во предвид нивните сондажи, соочени со она што ќе следува, бидејќи сите ни се јасни последиците, потфрлањата, може би и некои добри справувања, тока не може да зборуваме, значи, дека се е црно или се е само бело, но доминантно погрешниот пристап кон кризата и кон решавањето на ефектите од последиците од кризата, ќе го тера Социјалдемократскиот сојуз или власта поточно речено, да оди на што е можно побрз избори, за да се соочи со што е можно помали последици, кои веќе од овој месец ќе почнеме да ги чувствуваме сериозно. Зиков, се согласувате дека на власта заради последиците од несправувањето, ако јас добро сега го разбирам, Величковски, да, се брза на, за избори? Знаете што? Ставот на власта за изборите, оно што ова, успеам да го читам периодов од ставовите на протагонистите на власта во владата, во претходно во собранието, некои нивни протагонисти, така натаму, се поклопува со еден според мене економски резон за тоа кога треба да има избори. Особено во вакви ситуации во кои се наоѓа човештвото денеска, не само Македонија, ние со сите овие проблеми за кои Иван добро објасни, се соочува цел свет. Зошто мислам дека изборите, например, треба да бидат што порано? Заради тоа што економски гледано, Македонија се наоѓа во тешка економска состојба и ќе биде во, се согласувам, ќе биде во уште потешка економска состојба. Не е тоа од политиките на СДСМ или да бил ВМРО на власт или ќе било од политиките на ВМРО. Да, за економските последици од корона кризата ќе зборуваме. Ќе збориме, меѓутоа сега го поврзувам овој дел за изборите, го поврзувам со економската состојба. Периодов разговарам со многу економисти, со многу бизнисмени, со многу професори од економска мисла, наука, луѓе што се бават. Ние сите знаеме, кои сме работеле бизнис, знаеме дека првиот квартал секогаш во годината е добар квартал. Збориме за јануари, февруари, март. Вториот е добар квартал. Третиот е ужасен квартал секоја година, тоа е летниот период. Тогаш и во нормални услови економските активности ова, да, луѓето не можете да ги приберете од погрешките мориња и така дали. Значи, вие имате ситуација во која првиот квартал добро почна или стандардно, еве, нека не биде добро почнал, иако според математиките добро почна првиот квартал. Вториот квартал веќе влеговме во корона криза и по инерција од првиот квартал се движеа фирмите и тоа ќе биде, се согласувам, со април и мај, ние се уште ќе бидеме добри. Меѓутоа, правите удари на кризата во економијата ќе се чувствуваат во третиот квартал. Е сега, во четвртиот квартал, третиот на измак септември, да речеме, со почеток на четвртиот квартал, четвртиот е најдобар квартал во секоја економија. Секогаш. Наместо ние,
тогаш да го фатиме залетот, со предпоставка дека све ќе биде нормално и нема да има втор пик. Па добро, и да има според дел од епидемиолозите, да, ќе биде, да, ќе биде помалку. И сега, наместо тогаш ние да дадеме газ и да дигнеме економијата и да искомпензираме што е тоа негативно од претходните квартали, што се случи сега, ние тогаш ќе треба, според проценките на ВМРО, ДПМНЕ или некои други независни аналитичари, па дури и некои комори, слушам денојове, значи, ние тогаш ќе треба да влеземе во изборна трка, каде што повторно дефект ќе настане и во економијата, и во обшеството. Ние знаеме какви патетични кампањи правиме. Ние знаеме со што све се соочуваат македонските граѓани, компании, инвеститори и така натаму во периоди на изборни кампањи. Па, нашето обшество е парализирано најмалку 2-3 месеци, 4 пред тоа резултатите од изборите. Да. Значи, подобро е, по-логично е. Сега се обидувам да размислувам логично. Значи, подобро е сега во истекот на кризата, ако можеме воопшто да зборуваме за истек на здравствената криза, мислам дека можеме да зборуваме, мислам дека најтешкото помина, подобро е веднаш да влеземе, да ги реализираме изборите, нормално, доколку има нормални услови за тоа. Јас компетентен не сум да кажам. Значи, ако кажат докторите дека не може да има избори, не може да има. Меѓутоа, ако кажат дека може да има избори, може. И може би сега е времето да тестираме некои по европски кампањи. Не мора па да се собираме сите во масовни собири и митинзи. На Балканот, и за 12 април беа најавите дека изборите ќе бидат повеќе на интернет, преку телевизиите и така натаму. Малку по-културно, по-софистицирано ќе тераме кампања, па не мора све да се собираме на сред село да кажуваме што имаме со микрофони и со инки. Мислам, тоа да излеземе малку од тој балкански шаблон на водење избори. Дайте, за да не релативизираме. Да, бидејќи добро, јас ве разбирам како представник на власта. И тоа ви е и целта. Но јас тука секам да бидам многу прецизен. Ние не можеме да влегуваме во тоа каква кампања која партија ќе води, бидејќи за сите условите треба да бидат еднакви и тие се дефинирани согласно закон. Тоа е јасна работа и кампањата мора да биде достапна до секој граѓанин. На која форма избира било која партија, тоа е работа на таа партија. Второ, бидејќи сите сме свесни дека кризата до прва економски ќе дојде, бидејќи ова не е само економска, ова не е само здравствена, ова и психолошка состојба која што се јавува и во Македонија, и во регионот, и во светот. Тоа значи дека ние со тие последици ќе се справуваме многу подолго, но справувањето со последиците зависи од тоа, од мерките кои што досега ги преземала владата. А тие се покажува дека се крајно недоволни, крајно несоодветни и можело да биде направено многу подобро, многу повеќе. Но што конкретно сметате дека е? Конкретно сакате да зборуваме за достапноста до помоштите кои што им се на располагање на фирмите. До тоа да дојдеме до денешна бројка, како што СДСМ се фали проценки од 12.000 побарани на 12.000, што во македонски услови значи дека не повеќе од 5% практично побарани. Бидејќи другите или сценат дека не можат да излезат, да ги следат тие услови, или уште полошо, не веруваат во државата, туку повеќе се определуваат да ги барат парите кај банките. Што е сосема разбирливо. Ако вас ви требаат 5 документи за да аплицирате електронски, ќе речете, окей, електронски документите ќе ги земам, електронски ќе аплицирам. Ама не. Вас ви требаат 5 документи за кои пешадиски мора да си ги соберете од институција во институција, па да идете електронски да аплицирате. Тоа се вика, ти нудам помош, ама Бога молам да не ја земеш. Овие последици, то прва ќе ги осетиме, бидејќи ние имаме добар административен или медиумски пристап и тоа го објаснуваат како влада, нели, леле, што е убаво, па дека се е на располагање. Е, кога оние што се занимаваат со бизнес доаѓаат во судир со реалниот проблем, тие коса кубат. Натаму, Стопанската комора на Македонија, да речеме, ќе ја земам, за пример, ви кажува дека 71% од фирмите не сакаат, не размислуваат за намалување на бројот на вработен или за престанување на работата. Ама не дека тие тоа го сакаат, 20 и кусур посто веќе ви велат, ние мораме барем дел од капацитетите да ги затвориме. Оно што натаму се соочуваат со јас би рекол доста драматични бројки. Ајде ќе ги зборуваме натаму, веројатно. Зборуваме за економски дел. Сакала се околу изборите, нели рековте дека сметате дека не треба да има брзи избори, ако треба да бидат онолку брзи колку што ќе овозможува состојбата, а не колку што на СДСМ ќе му паѓа брзо рейтингот, па дај брзо да го компензираат. Тоа е суштината. Значи, јасно е дека бројките не одат во прилог на власт, но тоа сега е помалку битно, бидејќи една или друга партија е небитна во однос на она што значи македонска економија. Без економија,
колку сакате избори, што сакате правете, овдека после ќе имаме проблем. Наистина проблемот кој што се јавува е подјаденоста на буџетот. Ние допрво ќе слушаме каде се трошеле парите. Јас го разбирам и она брзање што се обиде за да само да го направи, ајде ги вратиме пратениците, ако може се да се изгласат да се потврди. Не бе друштво. Овдека сега мора да се знае кој, зошто, каква уредба носел, каде завршувале парите, бидејќи да не се лажеме, 90% од нив биле во договори во 4 очи, односно итни набавки, што е согласно веројатно законите, но како натаму се пласирани тие пари, кои се врските и слично, е за тоа мислам дека ќе треба многу повеќе отчетност и многу повеќе одговорност. Да, околу овие избори, еве гледаме Србија, 21 јуни мислам дека датум на избори се најавува. Таму утре ќе се укине вонредната состојба, ќе одат на избори. Сега овие избори, колку што успеавме да разбереме, треба да се одвиваат во посебни околности, со дистанца, со носење маски на гласачките места, па дел од аналитичарите излегува со стравување дека ова ќе го намали одзивот на гласањето, со оглед на тоа дека голем дел од луѓето, ај што ќе бидат летни, дел од летни одмори, што помало ќе биде присуството, може би ќе постои страф за излегување од гласање. Сега тоа се тие анализи. Сметате дека ова е дека ова би било хендикеп? Знаете што? Иако за парламентарни избори нели не е потребен цензус. Видете, ја повторно ќе кажам, ја не сакам да се расфрламе вечерва со нешто што не ни е нити својствено, нити па знаеме да го следиме тоа на вистински начин. Изборите, докторите треба да кажат, лекарската фела треба да каже дали треба да се одржат во тој термин или о, јас нити кажав термин кога треба да бидат. Мојот став е дека што порано треба да бидат. Ако услови се создадат крајот на јуни, добро, крајот на јуни. Ако најрано може септември да бидат изборите, септември нека бидат. Јас само кажувам што не е добро за економијата според мене, како ја тоа го гледам и не само ја, него многу економисти така гледаат. Значи подобро е шокот да го доживееме сега кога се сите шокови, на тоа да отидеме за во септември, во есента да влеземе во еден четврти квартал на еден добар релаксиран начин да правиме економија, отколку сега да го поминеме, да го одспиеме летото како што знаеме да си го одспиеме кој у Охрид, кој у Грција и у септември да дојдеме и добрава кампања да правиме на тоа и некаде во ноември да бидат изборите и поминала годината. Така ќе додати како редови. Значи, ова ја што го кажувам е сосема логично и не е релативизирање, Иво. А од друга страна може да се каже дека е релативизирање. Сега ние да разговараме во каква состојба е нашата економија во моментот. Ние сите знаеме и се согласуваме дека таа сега е влегува во тешкоти и ќе влезе во уште потешки фази и затоа пишував периодов, имав неколку текста на таа тема. Не се доволни ни првиот сет мерки, ни вториот сет мерки, најверојатно владата ќе мора да оди кон трети, четврти сет на мерки во месеците кои следуваат. Моите информации викаат дека се спрема третиот сет на мерки и тој наскоро најверојатно ќе биде лансиран. Не сум задоволен и јас од помошта што владата ја дава према приватниот сектор. Меѓутоа и приватниот сектор, сите јас на пример потекнувам од приватниот сектор, три фирми имам во собственост или кај што сум јас малцински или мнозински соудел. Знам дека периодов е многу тежок. Фирмите имаат зеро приходи, значи во периодот. Меѓутоа, на почетокот кога ме прашат и како јас го помирувам периодот, знаете што? Периодот во карантин, како човек кој 25 години работи приватно, го поминав во еден дел и во правец на тоа дека се соочив самиот со себе си. И кога реков јас дали некои работи на вистински начин сум ги правел или можеби сум грешил во животот за некои ствари, сега беше периодот, соочувајќи се и со суровоста на кризата како влијание врз економијата, врз бизнисот, сега луѓето веќе се преиспитуваат и за некои едноставно си го поставуваш прашањето дали ти работи бизнис моделот. Дали ти работи инвестицијата која си ја инвестирал толку време? Дали вреди да продолжиш тоа да го правиш? За среќа моите заклучуци се дека вреди се што сум почнал да продолжам да го работам и така мислам на таков начин размислуваат многу деловни луѓе во државата во овој период. На крајот на денот, дека во економијата ќе има жртви, ќе има. Прашајте ги во Америка, прашајте ги во Канада, прашајте ги во Европската Унија, како се соочуваат тие компании кои се по 100 пати, по 1000 пати поголеми од нашите компании. Значи, ние не можеме да кажеме дека економијата ќе не биде иста како во декември 2019 година.
Значи дека ќе има банкроти, ќе има банкроти. Дека сите нема да бидат задоволни од помошта, нема. Дека многу многумина и ќе манипулираат во оваа ситуација и веќе има манипулација од авион, се гледа некои компании како манипулираат. Ако трошокот или загубата во овој период му е 100, тие ја представуваат дека е 200, на пример, во тој дел. Кој тоа може да знае да го измери на вистински начин колку е таа загуба во овие периоди вистинска. Но дека треба да има конзистентна економска политика во овој период кој треба да се води, треба да има, јас ја препознавам таа политика, тој нагон да се помогне. Првиот сет на мерки, да не забораваме, со ова ќе завршам во овој дел, првиот сет на мерки, да не забораваме, беше за спас на работните места. И се се движеше околу тоа. Таа мерка ние не можеме да ја релативизираме дека таа мерка не е добра или не дава резултати. Сите фирми кои конкурираат за таа плата од 14.500 денари, реални фирми кои... Да, или за придонесите подрешни. Тие средства ќе ги добијат и тоа е заштитата на работните места. Сосема друго е понатака темата изгубени пазари, водење на фирмите во услови на криза, дали се добри, па врз основа на тоа губење на пазар или губење на бизнис. Тоа се други работи за кои многу компании, па не сакајки да премногу да се отвараат према државата, во тој дел па директно со банките го решаваат. Ти го спомна, Иван, тоа. Значи, директно со банките го решаваат проблем. Станува збор за релативизација, затоа што 10 минути веќе зборуваме. Вие зборувате, пример, 5 минути. Но самите велите ќе оде некој, ќе оде некој на избори, а ние ќе одиме прво на одмори. Не, на одмори нема да се оди година, а немајте да се лажем. И економијата ќе качува. Не, принципиално го кажувам тоа. Летно време ние одиме на одмори. Кажувајте го принципиално, но сега тие принципи се завршени. Бидејќи ако имате вие, знам дека е така. Ако вие имате можности да давате по 200 евра семено за да ги поминате тестовите па да одите во Грција, многу семејства во Македонија немаат таква можност. Не, ја немам такви. Кој го рекол тоа? Да, за здравствените. Бидејќи тоа го рековте, сега да ви кажам натаму, значи вие гледате од позиција на работење од јавен сектор. Јас ве разбирам, во јавниот сектор многу покомотно се гледа на тоа. Но за разлика од вас, јас ќе ги земам овие бројки кои што не сум ги измислил. Јас и ќе ви кажам дека податоците за состојбата со стопанството со последната анкета на Стопанската комора се дека 26% ќе имаат прекин на доставата на суровини веќе во овој месец. 18% немаат залихи за производство, 58% залихи завршуваат на почетокот на мај. Ја го потврдувам тоа, Иван. 22% имаат целосен прекин на извоз и 21% имаат целосен прекин на увоз. Добро, тоа е така. И што сакаш да кажеш сега? Кога ќе водите вие емисија, тогаш ќе прашувате, јас сега ќе се изборувам. Тоа значи дека од принцип на гледање од јавен сектор, џабе е обидот за релативизација, заради тоа што во дадената ситуација потребни се квалитетни мерки, кои што оваа влада не може да ги испорача, не сака да ги испорача или не знае да ги испорача. Тоа се трите варианти. Но во секој случај, потребата на владата да оди на брзи избори, вашата потреба да одите на брзи избори е сосема нормална, бидејќи и со третиот и четвртиот сет мерки нема да ги имате ефектите. Кои работни места се зачувани? Гледаме дека и нормално е да очекуваме дека угостителството или услужните дејности воопшто, не само угостителството, ќе бидат најпогодени. Но ние денеска не зборуваме за тоа, ниту владата зборува за тоа. Која стопанска гранка планира да ја поддржи? Која е окосницата, која е столбот на македонската економија, која може да стане столб барем после оваа криза? И тука бегањето од одговори се бара во на тој начин што ќе се оди на најбрзи можни избори и слично. Значи, најверојатно е дека изборите ќе се случуваат крајот на јуни и јули, но еве го мотивот. И џабе ние зборуваме за се друго. Проблемот кој со кој што ќе се соочиме и во тоа што и економските помошти кои ги очекува оваа влада, од Европската комисија, например, ќе доцнат. И сега се сведуваме на ситуација, расположливите кредити да бидат ставени во функција, а тие знаеме дека не доаѓа толку брзо, евроврзницата останува како излез, но се пропушти можноста, например, оно што го предлагаше, мислам, ВМРО-ДПМНЕ, да речеме да се искористат можностите од вториот пензиски столб. Тука, на тие теми, немаше никаква дискусија. И сега одговорноста да на оваа влада, вториот пензиски столб. И сега одговорноста на оваа влада ќе биде мерена на избори. Целта, повторно ќе кажа на СДСМ, што е можно покусо, што помалку да се осетат тие негативни ефекти, а веќе се осеќаат, за да има што помала загуба. Очекувате ли дека сепак ќе се договорат консензуално, кога тоа избори, да. Сигурно, очекувате тоа можеби дека сега и на лидерската средба што се најавува кај Пендаровски, кај председател? Не, јас не очекувам дека консензуално ќе се договорат лесно. На крајот веројатно како што секогаш бидува во Македонија, на крај некој друг ќе каже
ќе има избори, па таа страна што не попушта ќе биде принудена да оди на избори. И тоа е мој исто така став. И не е релативизација, заради тоа што сто пати до сега тоа се случува. Сметате дека опозицијата сега во моментов... Па јас ја слушам опозицијата овие денови, тие ви кажа дека... Дека се уште не е стигната здравствената криза, дека не треба да се брзо со... Па, не, затоа велам, ја и преска во одговорот напоменав, дека ја најрано може да биде и крај на јуни, почеток на јули и во септември може да биде. Може да биде најрано и во ноември, ако кажат докторите дека не треба да има избори сега, порано, дека имаме здравствени проблеми и така натаму. Кој, може би ВМРО ДПМН е, чека тоа, докторите. Како што, ако добро се, не, ако не се лажам, представниците на ДУИ веќе изјавија дека ќе чекаат комисијата за здравство. Да, што ќе кажат епидемиолози? Што ќе кажат? Значи, мислам дека и СДСМ е на таа линија, ако добро ги разбрав вчера завчера, и ВМРО неколку пати кажува дека не е време за избори, меѓутоа не кажуваат кога, како и често пати, што прават. Они не го кажуваат ставот, кога, како, кога тие сметат, него не било време, кога е време. Вред. Очигледно, кога ќе кажат докторите, тоа е. И док... Не знам. Добро, сега докторите има се во преден план во кога станува збор за оваа корона криза. Оно што е актуелно, освен оваа дилема што се јави во јавност, односно дебата помеѓу власт и опозицијата за овие избори, дали ќе бидат сега во јуни или, како што вели Зиков, може би на почеток на јули, па дури еве и во септември. Дебатата е и околу тоа дали собранието треба да се свика повторно. Еве, утре Уставниот суд треба да донесе одлука дали ќе поведе постапка по службена должност. Денеска со правна анализа излезе и Македонската академија на науките и уметностите. Видовме преписката помеѓу СДСМ и Џафери, нема одговор од спикерот. Треба ли според вас, Величковски, бидејќи бевте и пратеник во собранието, распуштено е собранието на 16 февруари, има ли уставна можност, Џафери вели, нема уставна можност за повторно да го свика собранието? Кој е вашиот став? Нема, за жал нема. Тоа се слабостите на уставот. И мене ми е многу интересно кога ќе видам преписките и комуникацијата што ја гледам. Замислата на СДСМ е дека ти одлучиле на ЦЕКА и сега сите до несвест треба да паднеме. Не е така. Прва работа. Второ, мислам дека, како што, кој одлучи дека изборите се одлагаат? Собранието? Лидерите на лидерска служба. А, благодарам. Значи, во тој момент собранието и де факто и суштински било суспендирано. Уставниот суд ништо не спомена за тоа прашање, така? Не. Ману, прв пат ги гледаме после подолго време, добре, живи и здрави се. Мене ме интересира ставот на Ману, да речеме, во однос на прашањето кои што се отворија сега визави македонскиот јазик, историјата и слично. Имам, дай бе да збориме за ова сега. Врз основа на тоа, мислам дека нивната инструментализација, како инструментализацијата на вработени во јавниот сектор кои сакаат да се представат за експерти, тука може слободно да заврши. Значи, да се вратиме на суштината. Повторно со консензус ќе биде утврден датумот и тој датум ќе биде утврден врз основа на здравствените можности. Уставниот суд, верувам дека ќе донесе одлука каква што ќе донесе. На крајот на криштата повторно ќе започнат сите постапки, повторно се знае, ако на некого не му се допаѓа одлуката, ќе биде вика ука бука по Уставниот суд, а ако не, сите ќе се сложат со датум. Што и да се прави, и собранието да се врати и не, датумот ќе мора да биде консензуално утврден. А бидејќи гледаме дека сите се подготвуваат за избори, тука ќе биде повуци потегни малку пред јавноста, но во суштина мислам дека на крајот датумот што ќе биде утврден, сите се веќе подготвени за избори. На собранието треба да се даде потврда на двете одлуки на председателот Пендаровски за прогласување на воредна состојба, евентуално одлуката за укинување. Опозицијата обвинуваше дека на владата и се брза да се најдат сите уредби што ги донела во овој период, да ги потврди собранието, бидејќи смета дека дел, најголемиот дел од нив се спорни. Па ја за да се надоврзам на ставот на Ивон, треба да го разберам. Не го разбрав ова што го кажа тој и не знам зашто се залага. Дали сега треба да се свика собранието или не. Ти раскажа една политичка ситуација у неколку дена што се случувала на назад. Ама јас твојот став за на кој треба сега да опонирам или да се согласам, мислам, не го разбрав. Мислам дека не треба да се состане, мислам тоа е. Не ме разбираат само тие што не сакаат да ме разберат или не смеат. Не, така да водите. Добро, нека биде така, не те разбрав. Сега ти можеш да веруваш или не. Кажувам како се чувствувам врзано со овој став. Ми изгледавте поинтелигентно и дата му ве сметам за поинтелигентен од тоа. Благодарам.
Мислам дека собранието треба да се состане. Пратениците имаат мандат. Хипотетички, ако ние одиме на избори во ноември во редовен термин, се поставува прашањето што прави собранието до тогаш. Значи, ние имавме ситуација во која собранието се распушти откако е утврден 12 април за избори. Во рамките на тој утврден рок за избори се распуштило собранието како што е редот. И имаме техничка влада врзана со пржински договор, како што било така договорено своевремено. Сега имате ситуација во која после распуштањето на парламентот и утврдувањето на 12 април како термин за избори се случува здравствена криза. И воредна состојба. Воредна состојба. Таа воредна состојба ги пореметила сите рокови, што е тука нелогично. Не ми е јасно. Можело да има и тежок земјотрес, не дај Боже. Можело да има и воена состојба во меѓувреме. Значи, можело повеќе причини да влијаеле на одлагањето на терминот за избори на 12 април. Значи, во такви воредни околности, не знам тоа уставот како тоа препишува, и ако се согласувам дека има недостатоци на тоа, и тука уставот треба да се корегира прва прилика да се додефинира закон за воредни состојби, да се донесе како што треба, за да се знаат некои други работи после тоа. Меѓутоа, логично е, парламентот, пошто работите овие нестабилноста настанала откако е распуштен парламентот и утврден датумот за избори, подоцна настанала, логично е да се вратат состојбите на предходната состојба заради тоа што државата треба да има начин како ќе функционира. Таа не може да функционира врз основа на уредби со законска сила на владата. Бидејќи условите за воредна состојба ќе поминат. Еве, до 16 мај состојбата веројатно, да се надеваме дека дополнително ќе... Очекуваш дека нема да биде третпат продолжена? Јас очекувам, навистина очекувам и сакам да не биде третпат продолжена. Мислам, ние не можеме да живееме во воредна состојба. Како општество, во време кога условите за воредна состојба не постојат веќе. Или нема да постојат, еве да бидам попрецизен, до 16-ти. Ако постојат, да, ќе утврда дека постојат. Значи, после тој период, парламентот треба да се состане заради тоа што датумот 12 април веќе е поминат и не е актуелен. Ние немаме датум за избори. И ја тоа така го гледам во тој дел. И ние мора да... Тоа е едната причина. Втората причина е, вие имате пратеници кои добиле мандат од народот во законски рок. Тој мандат е до редовните избори, например, до ноември, декември, кога треба да бидат редовните избори. Тие луѓе земаат плата за тоа. Тие се ангажирани во парламентот, држат канцеларии во парламентот, да речеме. Председателот на парламентот држи канцеларија во парламентот. Ресурсите на државата ги користат. Значи, се актуелни по тој основ. Не можете по тој основ да немате парламент. Тоа мора да се дојде, а нека се состанат и после тоа нека утврдуваат нови рокови. После можат пак да се распуштат. Они кои ќе се состанат, може пак да се распуштат за нов термин за избори да го договорат. Во 2000... И уште нешто, само ако ми дозволиш, Иван. Значи, ова што е околу лидерските средби, состанувањето на лидерски средби и консензуалното донесување на одлуки. Ова апсолутно се согласувам со Ивон тука, заради тоа што јас сум го тоа критикувал како состојба на политичко делување. Да, собранието со години, е ставено во улога да ги аминува одлуките. Македонија... Да. Собранието се распушти, сега викаме, ајде да се одраспушти. Па пак да се распушти, и веќе станува смешно. Па добро, 2016 два пати се распушташе, па се... Доколку имаме ситуација во која воредната состојба беше прогласена од собранието, има логика. Вака, 35-те пратеници што бара седница од председателот на собранието Џафери, може да се соберат и за прогласување на воредна состојба да го побараат исто. Тие не го сторија тоа. Тогаш беше препуштено Џафери да го извести Пендаровски да ја распуше воредната состојба. Тоа значи дека мора истата правна процедура да се следи или истата правна логика. Не можете еден акт го донел еден, ама друг ќе го донесе или поништи тој акт. Ве мола. Постојат услови кога да, собранието треба да верификува тоа што е направено од страна на председателот и слично. Но ова собрание де факто кажало од нас дечки толку.
И во тој дел мислам дека се што ќе зборуваме натаму денеска ќе биде тумачено на еден начин, утре на друг начин, а на крај повторно ќе кажеме лидерите ќе си седнат на лидерска средба и онака како што се распушти собранието без присуство на претседателот на собранието, значи кој што треба да ги води, нели, да ги спроведува сите рокови, сите постапки во рокови, тие се одлучија. Истото ќе биде и сега, а онолку ќе притиска СДСМ да се врати во собранија и да се одраспушти собранијата, колку што ќе му биде потреба да си ги верификува донесените одлуки за да се заштити од евентуален натамошен прогон, односно неговите функционери. Кратко да. И јас. Добро, ги слушнавме вашите позиции во односи на ова прашање. Одиме со блокот реклами. Почитувани, останете со Канал 5. За кратко се враќаме повторно со емисијата.